Штипски Истар во акција. Водоводната мрежа се менува турбо. Денес сме овде на 15-ти корпус, каде ќе смениме 60 метра водоводна мрежа. Ќе го подобриме притисокот на самите граѓани овде. Линиите беа дотраени, беа стари. Старите опасни цевки се менуваат со нови. Азбесните цевки се заменети со полиетиленски црева. Висок квалитет, стандард, се работи за профил ОД90. Овој дел од градот е на само неколку метри од центарот, а водоснабдувањето досега им беше катастрофално лошо. Е, многу без вода остануваме, многу. Нема, нема, ние се сме без вода. Се сме без вода. И мал притисок имаме и без вода остануваме. Притисокот добар беше, само ние имаме слаба линијата ни беше, тесна. А сега? Сега поширока само. Освен на оваа локација, Истар веќе од утре ќе работи и на друга. Преминуваме на средување на водоводна мрежа на улица Славчо Стојменски, од ординацијата кај доктор Златко до доктор Ружа ќе биде направена спојката и ќе биде споена со Христијан Карпош, значи овде некаде 70 метри ќе поставиме водовод. Инвестицијата за промена на водоводната линија само на овие две локации чини 1,2 милиони денари.